Последни вести денеска, добро вечер. Нема пронајдени, евентуално исчезнати или настрадани лица, откако предпладнето автомобил Golf 4 со кумановски регистарски таблички излета од патот кај Желино и падна во Вардар. Во потрагата беа вклучени нуркачи и екипи на Министерството за внатрешни работи и на Дирекцијата за заштита и спасување, кои што го пребаруваа речното корито со цел да се пронајде возачот на возилото и евентуално други сопатници. Предходно Центарот за управување со кризи информира дека возилото со помош и поддршка од градежни машини е извлечено надвор од длабоките води. Инатаму останува нејасно дали и колку лица имало во возилото кога тоа паднало во реката. Владата на денешната седница одобри средства за ликвидно работење на друштвата и континуирано снабдување со топлинска енергија на потрошувачите на градот Скопје. На седницата беше донесена одлука за одобрување 1,1 милиарда денари, односно речиси 18 милиони евра за ЕСМ, за набавка на енергенси пред почетокот на грејната сезона. Со преземените мерки, како што велат од владата, се обезбедува непречено снабдување со топлинска енергија на градот Скопје и сигурност и стабилност при испораката на топлинската енергија до потрошувачите за време на годинашната грејна сезона. Новата американска амбасадорка во Македонија Анджела Агелер и официјално положи заклетва во Стејт Департментот, соопшти американската амбасада во земјава. Агелер е дипломатка од кариера и во Македонија доаѓа од позицијата заменик амбасадор на САД во Пакистан. Во својата кариера, како дел од Стејт Департментот, таа работела и како советник за односи со јавност во амбасадата на САД во Париз, а истата позиција ја имала и во амбасадата на САД во Скопје во периодот од 2009-та до 2011-та година. А премиерот Ковачевски негира дека владата не реагирала на бугарските провокации. Не е точно дека не сме реагирали, ние секогаш реагираме кога има дејства кои што нарушуваат углед по било кој основ. Вчера Министерството реагираше, исто така реагиравме и при една друга утакмица во која што игра репрезентациите. Меѓутоа, сепак сметам дека најдобар начин да се навива е да се бодри сопствениот тим и да се почитуваат противниците. Тоа важи за нас секако, меѓутоа важи секако и за нашите противници. Пејачот Ламба Лабаковски е осуден на условна казна од 6 месеци за подпалувањето на културниот центар Ванчо Михајлов во Битола. Информацијата за Канал 5 ја потврди неговиот адвокат. Судот ја донел одлуката минатата недела, а од денеска пресудата е правосилна. Настанот се случи во јуни годинава. Лабаковски за време на истрагата го призна делото, а условната осуда е со утврдена казна затвор во трајање од 6 месеци, доколку во период од една година не стори ново кривично дело. По пресудата на пејачот му се вратени двата пасоша, македонскиот и американскиот. ВМРО ДПМН е вечерва обвини дека СДСМ повикувала граѓани да се вработат како професионални војници преку партиски штабови. На Facebook страницата на СДС Рачиново е објавено известување до членовите на тој огранок со повик сите кои што се јавиле на огласот за прием на војници во АРМ да се пријават кај председателот на огранокот и раководството на истиот. Ова е дебакал и срам за армијата. Ова е срам за НАТО. Ја повикуваме Славјанка Петровска веднаш да си поднесе оставка. Петровска ја посрамоти и АРМ и НАТО. Но ова е и работа која што не може да помине без знаење на дезертерот Ковачевски и неговиот калфа Миле Зечевич. Тие се директно одговорни, бидејќи партиските председатели одговараат директно пред нив. СДС ги користи партиските ограноци како центри за вработување и центри за регрутација на војска, а вработување добиваат само партиски подробните. Експертизата, препораките и советите кои што ги слушнаа македонските работни групи од Европската комисија ќе бидат добар водич во подготовките за билатералниот скрининг за поглавието 23 – правосудство и фундаментални права. Изјави вице-премиерот за европски прашања Бојан Маричич на последниот објаснувачки состанок од кластерот Темели, посветен на ова поглавје. Според Маричич, како што информираат од СЕП, напредокот во областа владење на правото ќе биде јасен показател за текот на преговарачкиот процес и дека македонскиот преговарачки тим и тој како поранешен министер за правда одлично го знаат предизвикот кој што ќе го имаат во ова поглавје.
kanal5.com.mk. Веќе знаеш зошто. Случај на чедоморство ја вознемири јавноста. 44-годишен Скопјанец е осумничен дека до смрт го претепал 3-месечното бебе. Детето со тешки повреди починало на клиниката за детски болести. Сања Трајковска Ставров со деталите. Татко на 4 деца од Топанско поле, удирајќи му шлаканици и клоцајќи го со нозе до смрт претепал едно од нив, своето 3-месечно бебе. Ова се сомненијата поради кои судот по барање на обвинител заради можност од повторување на кривичното дело, влијание врз сведоци или бегство, веќе одобри мерка притвор за 44-годишниот СБ од Скопје. Според полицискиот билтен, семејното насилство се случило ноќта, неделата кон понеделникот. Според пријавинот, околу половина час по полнок СБ го удирал бебето, а потоа физички ја нападнал и својата 36-годишна супруга АМ од Скопје. Потоа, мајката го однела бебето во клиника. Сепак, кревкото бебе завршило со тешки повреди на главата, односно крварање во черепот, па иако било однесено во детската клиника, обидите на лекарите да го спасат биле залудни. Од обвинителството пак појаснуваат дека обвинетиот се товари за убиство според член од кривичниот законик кој предвидува казна затвор од најмалку 10 години или доживотно да е за решетки. Психијатрите велат дека случаите на семено насилство се се побројни, но додаваат дека ретки се оние кои завршуваат со трагични последици за најмалите членови на семејството. Има случаи на родители кои се психолошки некомпетентни, во смисла дали може би здравствено психолошки загрозени, да имат некаква диагноза која ги прави помалку критични за реалниот момент кој го имат пред себе, и во таков еден наплив на психотично може би функционирање, или ако не психотично, барем психолошки оптеретено функционирање, нели, кое може да е до крајност дури да ја сужи свеста и критичноста на особата, човекот, било машко, било женско, значи мајка, татко или некој трет член на семејството, и во некои околности дали од небрежност, дали намерно, дали помалку целно, или едноставно од наплив на патологијата да направи еден таков чин. За една година се пријавени околу 100 случаи на семено насилство, а последен од оние кои завршија со смрт е од пред еден месец. Жена од Неготино почина откако невенчаниот супруг брутално ја притапа со боксови по глава и таа не се разбуди од кома. И уште една информација од светот за крај. Проруските сепаратисти почнаа да објавуваат првични делумни резултати од референдумите кои според руската страна покажуваат дека на 96% од жителите во регионите Донецк, Луганск, Запорожје и Херсон се за приклучување кон Русија. Ова го отвора патот за Владимир Путин да ги анектира четирите области, што според британските разузнавачки служби ќе биде соопштено деновиве. Гласањата организирани од Москва во четирите окупирани региони во Украина, според шефот на НАТО Столтенберг, се еклатантно кршење на меѓународното право. Тоа беше се во вечерните вести. Пријатно.